Jingle bells, jingle bells, немам ламела јас. Си ојде Изабела, ова година останаа подароците. Здраво, Јецо. Здраво, те. Шо праиш со светлото? Са, ова светлото има големо значење. Ова светло е првото светло на Dreamcast Studio кој почнуваа со снимање и сега си ја продолжувам традицијата, пошто тие си го нормално идоа на посовремена технологија, а за кај мене си е топ вака за да си свети во јулето. Ама овие од Кузевци фамилијата многу белја прат. Ја, да, изгореа многу овие од ламелата. Кузевци многу лоши. Значи, ја изгореа денес ламелата. Да. Само мораме да ја правиме ламелата. Тере. Абе. Ова беше хит. Извини. О, ламелата за министер. Ламелата. Значи, го направивме југото, преубо, си поминавме убо на зимската приказна. Ама време е да се менва ламелата. Првин ќе ја менваме ламелата, после ќе го одукрасваме, а? Па, и да. Штрафој заборев дека имаш. Се извинувам. Иначе, внук му на Јоцо има една ламела овде што требаше него да му ја смени, јас ќе ја земам се. Да ја клаиме. Него друга ќе му даеме. Во денешното видео ќе гледаме како се менва ламела на југо кај Јоцо Solution. Ќе биде, Јоцо? Мора да биде, бе. Што не било, бе, Мими? Ајде, јас видиме. Знаеш што викам стално? Да сме здрави, живи ние, бате. А така за овие работи што се купват со пари, што се прат, не, бе, најмал проблем се. Јоцо си ги подготвува алатите. Едната касета тука. Другата кај е? Сега ќе ја донесам другата. О. Во тон со југото. А другата касета ќе си ја поставиме тука. Се јавив на кумбата. И не знае дали ќе дојде. Ти што имаш да кажеш за тоа нешто? Јас што имам да кажам за тоа нешто? Ми дојме, брат, да окрениме со се столица. Видиш убо известување. Да. Виде? Дојме да окрениме со се лаптоп, со се столица, што има врска? А, имаш кран? А, имам кран. Ќе го земеме оној. Имам, имам. Кумбе, ќе те крениме, ако не киш милум, хилум дете. Од ова светлото Dreamcast што го намести овде, многу убо се гледат на камерата. Види, о, шо е. Сакаш го пушташ, сакаш го креваш, што сакаш. Што сакаш му правиш. Сега прво акумулатор вадиме? Асимилаторот сега го вадиме. За ламела првин акумулатор вадиме, значи. Мора тука да направиме место. Убав акумулатор Краун. Убав. Убавирма. Мислам дека се овие. У, се сакати. Е, боли, боли. Уште еднаш ја месо си скинав, леле, ова јулето каса. Не гледајте вакви работи на камера. Каса со забо. Мислам дека шведска фирма се овие што ги Шведска, шведска се, да. Убав акумулатор, морам да го пофалам. Години го возам. Леле. Сега ми Тоа е свирката, да знаеш. Да, знам. Така правиш. Свирката. Сега што му правиш? Треба да ја крениме јулето, пошто дизалицата ми се расипа. Едниот ступ го нема. И затоа до негде јас Македонија не ја почитувам за некои работи, пошто нема нешто што сакаш да го купиш, некој ќе рече, абе, да имаш пари во Македонија, имаш све. Не, немаш све. Нема работи што сакаш, колку сакаш да имаш пари, не можеш да ги купиш. Ја барам дел за дизалицата, или барат премногу пари, или го нема нигде дело. Значи, проблемот е парите, не Македонија. Па не. До негде и парите, што премногу барат за некои работи пари, а и проблем друг и дело и што нема. Точно. И друго нешто сакам да кажам. Ајде, повели. Слушнав многу јак муавет, правевме муавет. Абе, да имаш пари во Македонија, што сакаш ќе правиш. И еден вика вака, имам сега, вика, пари во мене и сакам да одам да го купам Ламборџинито најновото, црвена боја. И са ќутиме сите. Дај бе, кажете ми од кај да го купам, вика, и во право. Значи не е да имаш само пари. Иначе Михаел во моментот ќе ја сечи лентата. Ќе ја сечи лентата. Ајде, лентата ја сечиме. Е помина нова година. Ајде, за многу години, Јуле. Го одружба година југото. Поуспешна. Леле, шубаво. Ова зашто е врзано овде? Ми се плаче, тоа е за од она за почудвање. Зашто е врзано овде? Па не знам. Уште не ми е јасно. Тоа се држеше, не знам што има правено. Добро. Од уроци. А Ама поклоните добро. Ќе ги вадиме покасно. И од овој тебе ти го поклонувам сега од Green Garden. Благодарам, те молам, на глата постави ми го. Не седи. Дека ламелата ќе менваме, ова е како подарок од јулето. Да. Новогодишен. Како една традиција да Леле, колку ми збоцка. Ајде, Јулијана отидува пругоре. Ех, колку маки дизалица кој ќе немаш. Ама рачната затоа крената. Сега уште малце, кој ќе клам седум, е, тогаш ќе ве видам. Седум дизалици? Седум. Што ќе креваш толку, море? Е, ова е само мала најава, си испуштив, не требаше да се испуштам, ама Ако. Нека му биде како мала најава. Ќе седи вака, бе? Седум, бе, Минги, седум дизалици ќе ме. Дали е вака безбедно? Вака во моментот не е безбедно, сега за кратко ќе биде многу безбедно. Ајде. Пошто да видиме. Вака никако под кола пикање. Ајде, Јоцо има безбедност овде. Сепак таа диздалица на хидраулика, што не дај Боже, ако пушти, ништо не сме сториле. Давајче, а? Не, ќе клам вака и ќе му клам дрвца, имам едни. Еве, Solution, одма најде Solution. Одма, одма. Одма. Еве, вака, и после ќе пуштиме од дизалица да подпре на овие. И од другата страна одиме. Иначе ова навика ми е останата од татко ми. И стално му велев: „Доста, бе, му викам, со дизалица, нема шанси, толку тежина крева да падне.“ Абе, вика, не мора да падне, некој ќе помине, ќе гимни. И имаше случка интересна, внук ми беше Лука, Лукич, те поздравувам. Фала за ламелата. Не, тој е Лео. А, Лео беше, да, Лео се извинувам. Ламелата. А Лукичо беше многу мал, имавме кренато, не памтам што тука, таа една плава дизалица голема и долу има како педал. И то дете, колата, ама среќа беше потпрена и дојде до дизалица, прицкање и падна. Ако не беа тие, рачунај ако имаше човек долу, ќе го смачка. Е, сега ова ќе пуштиме полека. Вака, чекај да видиме како стои тука. Мала проверка. Југото на трупчиња. Малце сака кревање, да се врати поназад. И ти викам, од тогаш ми остана, мислам, навика. То треба сите да го практикуваме. Е, така е, помине, кој ќе сврти, ќе те смачка долу. И вервај, тогаш го сватив, што ми збора, бе, реков, овој со дизалица, зошто да падни? Тој Јулијана. Тој Јулијана. Браво за Јулијана. Јулето лета. Браво и за Јоцо. Ете го, пак му звони телефонот на Јоцо. Нема застој. Чекај да видиме овде како личи. Чекај да ѕирнам сега јас. Ајде. Одлично. Ето и другото се гледа. Сега, Јоцо, ги бара штрафоите. Штрафовите, да видиме. Чекај вака да клекниме овде. Како можам. Се думам сако ќе го тргнам да не го вадам цел надвор, ама нема така да може. Да не вади цел. Полосовината ова да откачам, да се откачи тркалото од тука, да се извои полосовината, таа полосовина ќе стои за да се откачи, за да се тргни мењачот. Овој држач останува, и на овој држач се држи мотор. Само ќе има еден интересен проблем, што и тој држач фаќа на мењачо. Што значи ќе треба да го потприме и тука и мења, и ова моторо. Да. Е, па Јоцо, ова југо до сега многу проблеми ти има задаено. Ама, ора, тие се нормални проблеми. Се надевам дека овој пат лесно ќе поминеме. Немој жити секако со штрафо што го вадевме од термостатот, а се деси нешто. Немој, немој такви работи. Не ќе има такви работи. Јуле, касни си го јазикот. Кацајте сите јазик. Битно, предницата сменета е нова, да знаеш. Да. Се е таму манжетни, едно друго, се е ново. Џигитка. Е, да си беше дизалицата сега. Немаше да лежиш. Е. Ако барем ќе одмориш. Не знам од кај излегоа тие муви. Еве. На стероиди се тие муви. Мува. Шо е со фокусот, се борам. Еве мувата. Јоцо ќе ја вади колцата. Само што немаш микрофон. Ете, југо без колца. Ајде да видиме се што вадиш? Зглобо? Зглобо. Да видиме како изгледа кога ќе се вади зглоб. Перчи мора да опуштиме. Шо? Ова чеканче зедов. Чеканче за ореј кршење. За клечки. Тука има едно перчимче. Е, зглобо, ја. Опа! Си мрда, Jingle Bells зглобо. Си игра. Ете така. Ете го и овој зглоб. Одлично. Ајде, падни. Ете така. Ајде, Јоцо, презентирај што му се случи на старата ламела. Ами, Изабела е ова, не е ламела. Изабела. Еве другата како ламела е јадена. Ама јас си викнав припомош, внук ми го викнав, иначе не можев да стигнам. Што неќе да биде на камера. Да, неќе, фати го бе, сине, фати го, фати го, кај што трува, фати Не, не, го. Остави градата, градата. Иначе, еве, Изабела каква е. Ајде новата Изабела да ја видиме. Мара се вика новата. Мара. Сега да видиме новата Изабела каква е. Ова си е потисната новата. Арно не е тука кусио да каже некој име за потисната. Пумба! Ела да кажи за потисната. Еве ја другата Изабела како треба да изгледа. О, колку е јадена. И гледај кај е горена сега потисната, еве ја кај е изгорена. А тоа е од држење на кумплук, од кузевци. Е, тие, вие кузевци немирните, а шо праите? Ах, кузевци, кузевци. Кумбата. Ова е другиот друг лагер, ама сега Кумба! Ела! Да кажеш за потисната. Значи, кумба. Вечер ќе се види. Овде се менва потисната. Ти еднаш на колата ја уби потисната и кажи ја ситуацијата со ладата со потисната, те молам. Во 3 минути ја сјебав колата и се јавив кај еден пријател да ми кажи шо направив на колата и тој ми рече: „Сигурно е потисната.“ Јас му реков: „Нигде не ја потиснав, само ја возев.“ И после сфатив дека има дел што се вика потисната. Така се учи за колите. А кумба, какво ова Изабела ламелата, какво име ќе му даеме на потисната? Потисна, шо име? Натисна. Натисна. Нема женско име. Ајде ќе пишат во коментар. Пишете во коментар какво име ќе му даеме. Ламелата Изабела, потисната, не знаеме како да ја викаме. А друг лагеро? Друг лагер? Шо е тоа, жити се? Е, па тоа е тоа што тит кокошките не е петел. Ова е друг лагер, ова е притиска. А шо е дело што не можевте да го извадите? А, мењачо го вадевме. Да. А, друг лагеро е притиска тука. Еве ги овие краците, ова се вика потисна, е притиска потисната за да ја одвои однатре од ламелата. Значи, ова е нештото што јас го сјебав. Да, ова е нештото, ова е цел сет што ти го сјеба. Само ова од југо, од ладата, така рече? Сигурно личи на тенк нешто, дел од тенк. Почитувани, ве известуваме дека судбината на југото не се знае сѐ уште. Последниот ден на Зимска приказна ќе бидиме со или без југото. За повеќе информации ќе бидете известени кога ќе имаме официјални информации од страна на надлежните институции, Јоцо Solution и фамилијата. Јоцо пикнате во тркалото. Стегна? Ама не треба многу да се стегнати, така? Па не треба многу, ама не треба ни малку. Ете новата ламела ѕирка. Сега ѕирка потисната. Потисната ѕирка? Ова се вика потисна. Добро, не ја научив. Тука притиска друг лагеро. Вола. Ама ти не гледаш. Ете така. Проверено. Еве ги изгреботините од Ресенчанецот што ме собра. Че да ја видиме. О, пална во дупка. Многу е добра. Подобра потисна немам видено. Што се вика Мара, како другарка ми, здраво Мара. Еве Јоцо е во журба за да се направи ламелата, за да стигнеме на Зимската приказна. Еве растурен како изгледа мењачот. На штиклиња е подкачено јулето. Еве да видите одгоре. Сите чуда. Колата е хаус, брат, хаус. Хаус. Ќе го палим со бензин овај југото. Немој. Не, не, не. Кажи ми дали ќе стигнеме до 9. Ќе стигнеме. Сато е 7:43, значи дека имаме уште сат и 15 на минути. Дур да го направиме ова јуле. Еве го, поткренаво со поклони. Ајде, Јуле, ќе бидиш и вечерва на Зимската приказна. Не бери гајле. Одиме по Јоцовите скали нагоре. Одиме сега во оваа просторија. Тука е мојот драг другар, колега и можам слободно да го наречам брат Кумба. Си монтира видеца од неговата куќарка, зимска. Да. Ете, малку вака да видиме што се дешава. Ќе ја паметам дефинитивно по Ти, Кумба, по што ќе ја паметиш? По матурата, по запознав. Ќе кажам во куќарката вечерва, последен вечер. А, да. Јас и Јоцо треба да кажеме, а уште немам размислено, искрено, иначе ќе ти одговорам. Ајде, генерална проба сега. Па, ќе ја паметам по многу работи. Меѓу кои и Така ламелата. одговараат сите обично. Па види, ќе ја паметам ми по многу активна година, од типот на премногу патував на сегде. И продукциски активна. Продукциски активна, да, затоа што претходните две години живеев во Скопје и Не беше продукциски таму бев активен. На целибат, да, бев скроз настрана. Кога ќе си живееш во град што не те инспирира, немаш инспирација и ако ти ја нема екипата за креирање, нема да креираш. Така да се вратив тука на матичната сцена. Кај што ти е креативноста. Кај што ми е креативноста и вие нормално екипата, што сам човек не може да прави ништо. И исто така ќе ја паметам по, не знам, креирање на многу јаки конекции со нови луѓе. Еден куп стари луѓе избришав од животот, кај што мора да целиме кон нешто поквалитетно во смисла на блиски луѓе и конекции. И ќе ја паметам исто по многу успешни проекти, се што измисливме, од куќарката, од пренкот твој, од се она што ми прелета низ главата, благодарение на Јоцо го остваривме. Ете така, можам да кажам дека успешно се реши се што си замисли мојата болна глава. Благодарам. Јоцо, до која фаза сме? До фаза у пити сме сега. Се намести ова мењач овде? Наместивме, во центар го местевме. Ламелата легна? Легна, спава. Рече ќе преспие до кој 9:30 да го наместиме, за да ја разбудиме да ќе опалиме. Добро, за да одиме на зимска. За да одиме на зимска. Ете така. И сега ги бериме штрафоите и сега е најнервниот дел од цела работа. Ајде. Викат, лесно е да изваиш. Ела те видам, собери го. Значи, Кумба, веќе се собира југото. Ти што мислиш, ќе стигнеме? Имаме уште колку време? Побрзо ние се собираме 8 со минути. Куќарката отколку југото. Куќарката ќе биде за брзо направена. Не те слушнав. Куќарката ќе биде за брзо донесена тука. А југото? И југото ќе биде за брзо направено. О. Се јавува Јоцо Solution. Јоцо од ламбата. Јоцо Ламбовски. Ето така, се собира, уште малце Така остана. наречен Ламбе Solution. Ламбе Solution. Морам да одам донде да ви кажам колку е сато, дека имаме уште некоја минутка. Чекај низ ова гужва да поминам. Ето, многу коли овде се поправаат. И четири цикли. Еве го. 8:53, значи имаме уште 7 минути. Во 9 мора да тргнеме за на зимската приказна. Ќе рече. Но извам. Чему ја зедовте, него и овде кладовте? Е, ќе му пише, Кумба, немој да си му ја го Појави се од позади сноубордот. светлото. Шо? Ти шо мислиш, за колку време се прави една ламела вака, кога ќе видиш сега? Дали можеш и побрзо? За колку време се менва или за колку време се прави? Нема Се менва. Фабрика да видам за колку време се прави, ама според мене мислам дека за 2 до 3 сати треба да се смени. Една ламела, а? Да. А ние колку време сме тука? Само јас сум 3 сати, а ти може би си од 10 сабајле. Не, од значи 10 11 сабајле. Сати. Лажи, го зедов во 3 сато. А иначе ламела се мести на кола, а ако исправна дизалицата, сат и пол негде наместено. Значи, убо реков, сат и пол на благодариме. Јоцо и 2-3 сати на другите. Да. Шо е ова сам? Ове се виткат, таков е штраф, имаш леп тука и се виткат ради заштита, демек. Во вртење да не се отвори, ова се витка внатре, за да не може да се отвори мутер. Перчим му се прави, перчим. Море, море, море. Ламелата се постави. Сега уште тркалата и готови сме. Ајде да видиме, влегваме во југото. прво паление после менвање на ламела. Аха, кумплу го. Дај ти на таму цигарите, едната пакета. Кумплу го иде. Јабана. Треба да се штелова, кумплу го. Запалам, дур ми се спрема. Треба да се штелова, кумплу го. А, не фаќа ич? Не, пропаднат е скроз. Скроз, чекај. Снимаш? Снимам. Снимаш, а? Ами јас сум што си зборам цигари што барам. Би се си бара, што е? Чекај сега малце да штеловам тука. Ајде, штеловај. Прицни полека на кумплуго. Ајде, прицкам полека. Прицкај, прицкај, пуштај полека. Е, нема, не се крева, падна долу. Готово, се крена. Валкано е малце југото, тоа е од зимската приказна, кој не влезе внатре. Јоцо, до кај работата? Работата, закаснавме 40 минути, рековме дека во 9 ќе завршиме. Ама? Ама не завршивме ради тоа што морав и друга кола да гибам, морав и од сабајли на моја кола. И се остана. Дојдоа тука обврски некој низ работилница, слегвав горе-долу, кумба-мумба земав, ама Мими, еве ти го југото, вечерава ќе оди на зимска приказна. Ајде. Готово, спремно. Да стигнеме на зимска. На мајстор Кирка да ги клајме крпчињата. А, тие може. Да не фаќат на ова. Да, ова е пониско, ќе окрениме, знам и то како, но не денес. Ама не може да е повисоко. Фаќа гумата. Чекај да си се спремам јас. За на зимска? За на зимската да бидам спремен. Ајде. Резервното колце. Колцето е поставено. Јас сум поставен. И толку. Каубата ја затвораме. Да не фатат сијаличките. Не фаќат. Не фаќат. Одиме на зимска приказна. Се гледаме таму.